Председател од Настопанската комора на Србија Марко Чадеш денеска изјави дека членовите на иницијативата Отворен Балкан во Тирана се согласиле дека нема да има забрана за движење на основните прехранбени производи меѓу Србија, Албанија и Северна Македонија. Склучивме договор кој ќе биде потпишан во Белград веќе во септември дека во рамките на Отворен Балкан нема да има забрани за циркулација на брашно, шеќер и основни прехранбени производи, рече Чадеш на РТС.